Здраво на сите, вие сте со 110-та епизода на Коридор 8, Македонско-Бугарската седенка на 5 февруари 2023 година, еден ден по годишнината од раѓањето на големиот, на најголемиот Гоце Делчев. Денеска со нас се мајстро Христо Христов, внук, правнук на најмалиот брат на Гоце Делчев, Христо Делчев, и нашиот пријател Тони од Скопје. Здраво на сите. Здраво на сите. Извинявајте за закупањето. Имахме технически проблем малак, ама вече се реши проблема. Да темата е јасна. Да, темата е има ли поле за култура? А може би след вчера треба да кажем остана ли воопште поле за култура? Между народите, между хората, между државите. И за това ще говорим днеска, за културата, за културния живот, между политическите ежби и борби, дали има място за култура, по какъв начин можем, по един културен начин, да славим Гоце Делчев, така че той да ни събира и да ни обединява, както сигурно той самият би се радвал. Но може би преди всичко да кажем на здраве за всички, които ни чакат. Да. На здраве. Хайде, на да сме живи и здрави. Здраве. На здраве. Хайде. Да сме живи и здрави. Добър вечер на сите. Добър вечер. Да се живи и здрави. На здраве на сите. Дали има место за култура? Да. Место за култура има секогаш. И културата е най-първото нещо, кое мислиме, да, даже и аз съм сигурен, това е най-първото нещо, кое е почнал да отликува човекот от маймуната. Пред да може да говори и пред да може... Що било? Може ли на македонски? Може ли на македонски? Доколко можем? Сега доколко можем? Тоа е най-првото нещо, мислам, кое се родено, мислам, кај женските во пештерите. Едно време, нели, са живели во пештери и машките одат да носат јадене, нещо за да се јаде. А женската пази таму децата, да има оген. И тоа е най-првото нещо. И си, разбира се, имало некакво време, когато не имало што точно да прави. И е почнат той първи ритъм от човека. Той е самият ключ, кога се е родила душата. Нещо е почнато да става. Да, там има дом, има дете, има некакво малко храна. Се надеваме, мажот ке дойде, се врати и ке носи нещо за ядене и се надеваме. И во тој момент кога се чека и женската почнува да се клати од нога на нога и тоа е првиот ритъм кој се получува. Тоа е самиот почеток, се раѓа култура пред да се роди јазик или тоа што се вика јазик деска. Разбира се, место за култура има секогаш. И тоа најверојатно ќе биде и последното некога кога човештвото треба да си замине. Место за култура има секогаш. Мислам јас. Има една мисла. Най-темно е пред зората. Пред да почне новиот ден. Тогаш е най-темно. Да, има и такви моменти. Много е темно, ама много темно. Но, после доаѓа зора, има сонце, да, и почнува пак нов ден. Да, ке дойде и нов ден.
Ајде се, добра вечер и од мене, од Скопје, Македонија. Професоре, ви благодарам што имам чест да бидам гостин со овакви еминентни луѓе, покрај професорот Иван Динев Иванов. Вечерам и вие ми правите чест, почестен сум. Благодарам за таа чест. За културата, збор два, културата има простор за културата и текако, меѓутоа на културата местото не е во оние ровови кои сами си ги копаме, длабоки национал-шовинистички ровови. Во оној момент кога ќе излеземе од тие ровови, културата ќе процеда. Има и текако простор за за култура, за создавање култура и општо човечко живење. Културата, покрај тоа што е одлика на хомо сапиенсот, на разумниот човек, не име туѓа и дури и на животните. Дури има примери во животинскиот свет за одредена култура. Колку тоа нас да ни звучи банално, има такво нешто. А ние како човечки род, тоа ни е основна, главна карактеристика од која, со која се разликуваме од се останато што ни окружува. Способноста за културен живот. Вие навлеговте многу длабоко во историјата, јас не би одел толку длабоко. Она што не разликувало нас од нашите соседи и поробители, било точно различната култура. Меѓутоа, со текот на времето и таа различна култура се споила, се слеала. Многу елементи од нашата култура се дојдени од точно оние кои некојаш ни биле душмани, непријатели. Многу од нашата култура отишло кај нив и отишло кај безброј други народи. Така да културата тешко да има само национална одлика, иако има национална култура, нели? Маестро Христов, миналата година, горе-долу в началото на 2022, правихме последната епизода с вас. Да. Мисля втора, сега тази е трета. И тя беше посветена тъкмо на 150-та годишнина от раждането на Гоце Делчев. Вие като председател на фондация Гоце Делчев имахте инициатива за различни събития, настани, с които да се отбележи. Имахте такъв апел, който може, както може, да направи нещо, да се почете рождението на Гоце Делчев. И си спомням, че имахте най-различни идеи за това как можем гражданите на двете държави да правиме разни културни процеси. Вие, които сте творците, хората на изкуството, луѓето на уметността, да може да направите нещо, което да бъде в чест на Гоце Делчев и хем да бъде, да го почита неговото дело, хем да сближава гражданите на двете страни. Какво се случи, какво не се случи и ако нещо не се случи, защо не се случи? Тоа е долго тешко. Не знам дали можам објективно да кажам. Не знам. Се случија 68 чествувања во Бугарија. Разни. Те беха од како му викате му ликовно уметништво, театарски представи, музички концерти и оперни спектакли. Общо 68. Најактивни беха градовите Русе, Варна, Бургас, Пловдив, София секако. Доколку тој апел беше отправен кон сите, насекаде, нали, да го слават човеко кој како што може и како смета за добро, без да му се наметува било што. Немаше, јас не разбрав за ни едно славење во Република Северна Македонија, те слушнав. Не разбрав за такво, би било убаво ако има, за соработка меѓу двете држави во тој точно во тој момент беше нула. Побалку од нула не може да има. Официјално имаме договор. Договорот пише соработка всякаква.
Извън това, официално има, да. Официално има, ама се плашат, се плашат. Даже един приятел от, от Скопие, той ми каже, ако пред там 3 години имаше, имаше концерт, на който си кажа така, пака, и можеше да излезе, да кажем, актер от, от Македония и да, да каже една стихотворба на Яворов, кой е все пак първи приятел на Гоце. Пък и Яворов не е кой да е. Нали, да е голем, голем поет. И нищо лошо не стана. Нали? Никой не е умрен. Се почети тогаш. Годишнината си беше много, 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 много убаво нещо. Днеска той истия човек за истото нещо биха го нарочили, биха го обявяли за предавник. Що? Ами, не може да разбеш. За абсолютно едно и исто рече зарежи. Не мой так. Просто таква е ситуацията сега. И... Да. Но може би културата сега страда заради политиката. Дори да не искаме да е така. Прав ли съм, Тони? Как мислиш? Па, мислам дека зборува в минатата емисия колко е безсмислено да се подпишува договор за пријателство и соработка. Тоа е по мене крајно нешто безсмислено. Јас и ти не можеме да подпишеме црно на бело дека ќе бидеме пријатели, дека ќе соработуваме. Значи, јас и ти можеме да имаме желба да бидеме пријатели и да соработуваме. Ако ни се јави реална потреба од соработка, а културата не е никаков исклучок од тоа. А тука това липсва. Това ти каза майстор Христов, нула. Нула са работки. Има, е, има една поговорка, вели, тивка вода, прекрони. Состојбата в културата треба да биде таква. Треба водата да биде тивка, за да даде културата до израз. А кога водата е бурна, кога има бранови, волнувања, тогаш културата оди во еден друг сегмент, тој национал-шовинистички сегмент, ќе имате ефтина музика за, како да кажам, за една намена. Да. Кој ќе се слуша некој време, некои си ќе се маваат во гради вака, орангутански, и тоа ќе си дојде, ќе си ојде, ќе си помине, а таа музика не може да остави никакви трајни вредности, сите ќе ја забораат со тек на време. Додека она што се нарекува квалитет, пак ќе си остане. Меѓутоа, времето ќе биде изгубено. Времето си поминало. Дано да не направим така да се губи времето сега за нас и за нашите генерации. Не само за културата. Нема начин инструментализирано да се потикнува културата. Единствен начин е да се смири водата. Да биде водата тивка. Е, това ти казах, че политиката влияе на културата. Има такова. Вие са, маестрото, ма колко сака, нека биде име светско. Он утре да гостува во Македонија, значи ќе се најде некој портал, некој си медиум кој ќе каже, два дена по настаните, бугаринот гостува, пази, нема да биде уметникот светски глас, ќе биде бугаринот гостува во Македонија. Одма негативен контекст, одма се соборува сето тоа што тој човек го создал позади себе. Тука, ако ме позволите... Дали се сеќавате на случајот? Да. Извини, тоа не само тоа да го кажам, да го спомнам големиот бугарски интелектуалец, за жал покоен, Кристијан Таков, професор Кристијан Таков, ќе го цитирам на памет, он в една прилика рече дека по отношение на семейните ценности е абсолютна консерва или конзерватор. По отношение на културата е левичар, а то во превод значи дека државата треба да се грижи за културата, а во отношение на правото и моралот е абсолютен радикал. Тука зборуваме за човек на много високо ниво, за жал покоен, пак ќе кажам, почина пред 2016 година почина, така? Гоше?
Не съм сигурен за годината. 2016 мислам дека почина. Така да, и тука треба да имаме ясно разделение. Значи, високата култура, за това дето говориме за класическа музика, за изложби, документални филми, филми, сериозни продукции, големи, нали, не за широките маси, държавата трябва да бъде в главната роля. Тя трябва да осигури финансиране, защото това е национална ценност. Значи, това остава за идните поколения. И когато го казва това такъв всепризнат интелект като Кристиан Таков, аз просто не мога да разбера как може би някой не би се съгласил с това. Има неща, в които държавата не трябва да се меси. В пазарната икономика, в и други работи, в спорта и така нататък, на начин, нали, който не е свързан с финансиране на спортни мероприятия и така нататък. Но има области, като културата, в които държавата трябва да бъде на место. И трябва да помага, за да има такива хора, като Майстро Христов, като Владко Стефановски, като Теодосий Спасов. Ако не с пари, поне с някакви, да кажем, контакти. Ако Теодосий Спасов иска да направи концерт в базата в Антарктида, държавата това трябва да му го уреди. Казвам един такъв прост пример, който може би няма никаква връзка с реалността, но като помощ от държавата. Ако това той го има като план някакъв, да му се помогне. Това искам да кажа само. По отношение на културата. И затова тук са важни, както каза майсторто, тук са важни на държавно ниво контактите и как държавите ще се договорят за това, това нещо да се случва. Значи, общи концерти, общи инициативи, други културни, общи изложби. Ако не друго, поне да платят изложбата, пространството, където ще се изложат картините, да речем. Сега сакам да... Не знам колко ќе биде уместно, не сакам никой по-нешно да ме разбери. Дали знаете во моментот во Европа кој е најголемиот промотор на бугарската култура? Јас не знам. Кажи. Ама нема да се насмете, тоа воопшто не е една висока култура. Најголемиот промотор на општо на културата, на музиката, на бугарскиот бит, тоа во моментот е Васко Жабата. Со комбајна и вршачка. Можете да се смеете. Што е тоа? Моментално е во трендовите на TikTok. TikTok? Професоре, тоа се нови платформи, нови носители на култура. А културата е веќе видоизмената. Да. Колку и да тоа банално, Гошето не знам дали ме слушна, ама Васко Жабата во моментов е најголемиот промотор на бугарската култура. Не е висока култура. Обичен фолклор е. Јас тука нема да се согласам, Тони. Можеш да не се согласиш, ама јас вчера разговарав со две деца, можам да ги наречам деца. Едното од Русија, а другото од Полска. И двете ме потврдуваат дека Васко Жабата е во трендовите на TikTok. И сите ја знаат таа песна. Да, и затова, нали ти казах, Тони, че баш за това и во времето на Моцарт народа е ходил по меланите и е слушал друга музика. И е јадял вурстове и е пиел пиво, докато е слушал. И това е било масовата култура, винаги е така. Няма разлика. И немајте сега да разберете дека тука луѓето добиваат некаква негативна слика за Бугарија или негативна слика за бугарската култура. Напротив, сите тоа го гледаат на здрав начин. Това е нормалното. Това е секидневното. Няма проблем. Аз не ги противопоставям. Само казвам, че всяка от тия две култури, ниска и висока, има свой периметр на съществуване. Периметр на постоене. И едната, ниската култура може да постои пазарно, на пазарен принцип, като бизнес. А високата трябва да се мисли по друг начин. Тони, има еден момент. Да, извини, Гоше, има еден момент.
Ја ќе кажам еден пример од, од мојот личен живот. Кога сум славил нова година со, со тука пријатели во Скопје, и са такво било друштвото, и, и не е нешто ново да се каже дека по, повеќето пати музиката била така преобладувачки српска, и кога ќе кажам нешто, ама пуштите нешто македонско, мислам, јас сум кажу, ама пуштите нешто македонско, ама со таа српска музика, а, ми викале на како на шала, како на заебанција, ми кажувале, а, ајде за Българчето Оазис. А јас не сум го побарал Оазис. Не разбереш што сакам значи, да ти кажам. А, гледај са, представа дека им за бугарска музика била таа шунд музика. А, това, което си мислех е, 2022, и това ми е обръщането към, към маестро Христов, значи 2022 година с работката не вървеше. Не, за жал не. Така, като гледаме как започна новата година, какво можем да очакваме през 2023? Не знам како да го кажам. Јас сум веќе на 60 години. Од 2 месеци. Јас по-лошо немам видено. Никогаш не сум видел по-лошо. И, пошто сум, таква ми е природата, добронамерна, мислам и се надевам дека од тука натаму може само да биде по-добро. По-лошо не може да биде. Се надевам да биде по-добро. Това, и ке това, биде. Ми напомня, това ми напомня на един виц. Как се вика виц на македонски, Тане? Смешко. А, виц. Виц. А, виц, не, виц. Един виц. Се срещнали оптимистът и песимистът. Ой, напутя виц на него. И песимистът казал, от това по-лошо не може да бъде. А оптимистът казал, о, може, може. Може, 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 да. Да, да, да. Да. А, може ли да питам нещо? Да, Поле. Ако може да питам нашите приятели от Коридор 8, абе, що стана со музиката? Музиката не сакате да я пускате или... Специално за вас сам ја пишал, бе. Специално. Гоше, това е въпросче към тебе. Хванаха ни тука сега, дето се вика по бели гащи. Що? Айде слушаме. Не. Много да. Благодариме, много благодариме за тази музика, която ме казах. Няма, аз не знам само за подкаст, кой да има, да има собствена музика. А, дарим, много по-възкани от това. Само да кажа на кой беше, Йордан ли беше, че такта 7-8 го има и в някои региони на България. И нямам предвид, примерно, само Пиринска Македония, има го и в други части на България. Мисля, че има и такава ръченица. А, така че, да, и това са взаимни влияния, които е много трудно да кажем характерно само за едно или за друго място, но да кажем, че има различни влияния навсякъде и по различни места. Аз, например, как да поделя сега с гърците в Тракия някои тракийски песни? Или като чуя някоя родопска гайда, гърците е направили по-различна тяхната, като една, да кажем, сега ще звуча като шовинист, гръцката е като една жалка имитация на величествената и прекрасна родопска гайда. Ама, ама как да им кажа, не дейте и вие. И те си имат тяхната. А, просто едно и също е някакси и същевременно е различно. Да се включим и аз тук за тези секунди на Алекс, ако ще да, Алекс Пирин. 7-8 с трето удължено време е реченица, то е верно, но за професионалисти, али тук барем јас сум професионалист,
То е трето удължено време, се вика женска ръченица. Когато е 7-8 и е първо удължено време, то е мъжка ръченица. Аха, каква била работа? Пред да отиде дискусията в друга насока, един малък коментар от моя страна. Маестро, първо честитки за вашиот язик. Успявате да го доближите за македонското УВО. Благодарам, да. И воедно и праша, и мислам, тоа важи и за Тане, и за Гоше, посебно за Тане, неговиот јазик е буквално на носител, на ниво на носител. Како успеавте вие така добро да го совладате македонскиот јазик, бидејќи гледам и конструкциите, посебно конструкциите на речениците кои се разликуваат од македонскиот и бугарскиот јазик, ги правите на македонски начин? Ако може да замолам жените да не слушат. Како да му кажам? Жените како пол френски, или жените како дух? На френски се вика «Шерше ла фам». Ама преведете. То е отговорот. Ами, мислам на македонски се вика «Бари жената». Секогаш да најде жена. Пред много години имав една другарка. Добро. От Македония. Веќе разбрав, за мене не мора повеќе. Беше прекрасна жена, треба да кажам. Ама толку прекрасна жена беше, за жал почина. И беше некаква люта македонка просто. Се ме питаше за разни работи, дето, ама мене па воопшто не ми било дотиди. Јас се гледал жената. Јас не сум гледал историјата. Боже! Да. Но од благодарение беше прилепчанка. И Таневата небеса е прилепчанка. Беше фантастична жена. Мојата не ми слуша, да. Това е истината. Пред сигурно 20 години или колко там. И от нея, инако нема откаде. Ме учеше, много ме учеше. О, много ме учеше. Добро. А хормоните се много як стимул за било што, па и за учење јазик. Се согласам. Нема по-як стимул за животот од хормоните. Без хормон не почнува живот. Машта е жена за прилепчанка, има резервирано место во рајот. Така. Тане, може ли, може да не, Тане ги забрави, сум стар човек. Ајде започнеме со стил. Да кажеме на здраве, ве. Забравихте тука, си пијам сам, да му се не видело. Не сте сам. Не сте сам. Ајде, на здраве. Еве, поздрав од мене, субаво македонско здраве новино. Први въпрос е свързан с реакциите. Тук говоря за негативните реакции по отношение на това, че вие сте били, айде как да го кажа, твърде микошав към изявленията на господин Максим Димитриевски. Първи въпрос. Максим Димитриевски не е Христо Христов. И Христо Христов не е Максим Димитриевски. То, що кажува той, одговара тој. А знам, имах даже една расправа со еден господин, двајца, всушност двајца. Имах расправа вчера след тоа по Фейсбук. Ми изгледа, тие се очекувале и аз нещо да рипнам, да станам, да го сигурно да му шибнам или шамар. Што очекуваат од разговор по телевизијата и алогија? Јас потекнувам од Коњовица. Најверојатно од вас никој не знае што е тоа. Во Нью Йорк има едно такво место кое се вика Бронкс. Тоа барем повеќето луѓе знаат што е. Тамо е силата на улицата и те учи на разни работи. Тамо нема како да не се научиш на некои работи. Јас потекнувам од такво место. И знам
Што значи да се стигне до, до физичка расправа? Знам што значи да се стигне до реален конфликт. Никогаш не би сакал да се стига до реален конфликт. И аз самиот не сакам. И уште нещо. Специално на тој ден. Специално на тој ден. Не друг поранешен министр-президент точно президент Петър Стоянов ме избрал. Точно ние сме повикали луѓето да бидат мирни. Што очекуват от мене? Да носам некаков немир? Секако мојата роля, јас парен така ја разбирам, е била ако можам на некаков начин да бидам човек кој да ги мири работите. Но таму има журналистка, водителка, има двајца които са професионалисти во своето место, имате политичар и градоначалник, имате од друга страна човек кој е бил со години, бил дописник на кој беше? На БТ, али беше? На БНТ. На БНТ. Тоа са професионалисти. Ако имат да бистрат некакви политики и било што, може да си го прават професионалистите. Јас не сум јас сум диригент. Што очекуват од мене? Да рипнам, да пеам или да диригирам или да свирам там? Сум диригент. Има един отговор, маестро. Значи, Николин Георгиев, той слага два коментара, които ще покажа. Първият коментар на Николин Георгиев е: дали маестро Христов е наясно, че за повечето македонци терминът македонец има само етнически и никакъв друг смисъл, и когато той използва този термин, това те го използват като доказ за етническа принадлежност. Това е едното. И второто е, очакваме не да го ударите, казва той, разбира се, като коневички джентълмен, а да заявите дали Гоце Делчев е българин, ако го мислите. Мене са ме питали 150 пъти и ако треба и 151 път ке го кажам, даже и по таква медија од Скопје, од Минфомакс, май беше таа првата за која се разговарахме, па после за Алфа, па да, то даже и во Ютуб може да го најдат. То е най-нормалното нешто. След като Георги Делчев, накратко кажено Гоце, сам е кажал за себе и го е напишал, некој да не очекува от мене, аз да му противречам, да кажам, не бе, не си бил прав, бе, я бе, нещо грешка си направил. Не, той си е кажал, така и толкова. Така са и останатите от неговото семейство, тоа са бракеа, сестри, тамо веќе нема жив от нив. Така продолжуват и след него. Нема промена. Што очекуват повеќе? То, јас и неколку пъти сум го кажал, но најверојатно за некого тоа не е доволно и треба да се почне со тоа. Добар ден, Гоце, българин. Како сте вие, што сте? Сложи го това видео, това е в сайта на фондација Гоце Делчев, да, който всяка може да го гледа. Прашањето дали се грешките грешки или пак се работи за намерно пренасочување на контекстот на реченото? Ми, видите го, можете сами да решите. Тоа е најдоброто. Днеска сме демокрација. Може секој да види, секој да одлучи сам за себе. Спокојно може да го видите. Првата реченица ја читам. Ке се изведуваат и сред Скопје песни за Гоце Делчев, но диригирани и компонирани од бугарски диригенти, и тоа на годишнината о смртта на македонскиот револуционер. Каде е оригиналот? Сега, тоа е оригиналот. Тоа е оригиналот. Има си репортаж, Тони. Просто да, има и звук. Значи, ето го линка, то остава в чата. После може да гледаш това видео. Самата реченица е составена на провокативен начин.
да се доведе во некаков политички контекст и секој оној кој не е запознаен, да зборам за македонски граѓанин гледач, ќе се фати на јадицата. И така. Но, това го давам само за сведение, като информация на нашите гледачи, на Боби също, ако му е интересно, на кой беше друг от Македония, още някой имаше, на всички, които гледат, ако има Сав също, Халим и Цевго, който иска може да гледа, защото аз репортажа на Алфа телевизия съм го гледал и знам какво съдържа и съм гледал след това демантът, това видео от маестро Христов. Просто да се знае какво е имал предвид той, като говореше за тая тема. Ако се подеме инициатива за преместване на костите на Гоце Делчев от Скопие, дали ще я подкрепите? Това е първият въпрос. И вторият въпрос е, третия, дали ще потърсите право на отговор от телевизия Сито? Отговарям за първото отговорът е да, а за вторият отговор не знам. Трябва да го видам. Най-вероятно има и нещо напишено. От телевизия Сител познавам лично Марион Николовски. Мислам, съм имал с него нормален, абсолютно нормален контакт, приятелски. Даже памтам, а това за един мъж е много важно нещо. Той ми е дал много убава ракия. Домашна. Пред да правам нещо, кое е повързано с неговото работно место, най-вероятно ке разговарят с него. Маестро, прашање од мене. Да. Тоа ќе ја мири водата, или? За враќането на коските ли? Да, конкретно за тоа. Най-вероятно не. Ние мириме водата, специално аз я мирам водата 12 години. Господа, аз предлагам наистина да се ориентираме към края на тази емисия, за да имаме часове до края на месеца и за други. Да живее България! Да живее Македония! Слава на Украина! Слава свободна Русия! Героям слава!